Супер убаво реков јас на самиот почеток. Значи, ви благодарам и вам, советничке. Жал ми е што нема да можете да останете, но се надеваме дека Македонското научно здружение за аутизам ќе биде повикано од страна на советничката во владата и дека баш ќе ја реализираме оваа иницијатива на здружението. Навистина, професор Трајковски го претстави проектот одлично, со сите елементи на последователност и јасност во изразувањето и презентацијата, а од него учат и младите научни истражувачки, научни работнички, госпоѓа Весна Филиповска и госпоѓа Теа Петрушева. Сега ќе имаме чест ова што го зборуваше професорот Трајковски, кое што е едно од многу значајните елементи да се воведе навистина во наставата, во образованието, посебно по предметот физичко образование, а како што реков, нашата млада научна истражувачка, госпоѓа Весна Филиповска, ќе ни каже како да учат физичко образование учениците со аутизам и како да ги ангажираме учениците со аутизам во групни активности по физичко образование. Ова се поглавја од прерачникот подготвен од тимот на овој проект. Повелете.